Во Мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев во понеделник, 27 октомври, започна шестото издание на Недела на германски филм, која заеднички ја организираат Универзитетот Гоце Делчев, Амбасадата на Република Германија во Република Македонија и Прокредит банк. Во петте дена на одржување на манифестацијата, љубителите на новата германска и европска кинематографија ќе можат да уживаат во пет нови остварувања, а влезот, како и секогаш досега, е бесплатен. Оваа година по шести пат Универзитетот Гоце Делчев, во соработка со Амбасадата на Република Германија, организира петдневна ревија на најновите филмови од германската кинематографија. Неделата на германски филм ќе трае до петок. Проекциите започнуваат во 19 часот, а влезот за сите проекции и годинава е бесплатен за сите љубители на европската кинематографија. Неделата на германски филм ќе трае до петок. Проекциите започнуваат во 19 часот. Во името на Универзитетот Гоце Делчев сакам да им се заблагодарам на одличната соработка која што со години ја имаме со Амбасадата на Република Германија и притоа да посакам оваа соработка и понатаму да продолжи, истата да се продлабочува преку заедничката соработка на различни проекти. На свеченото отворање на Неделата на германскиот филм присуствуваше и амбасадорот на Република Германија во Македонија, доктор Кристине Алтхаузер, која изрази задоволство од соработката со Универзитетот Гоце Делчев во реализацијата на овој проект. Sehr geehrter Herr Bürgermeister, почитуван господине градоначалник, почитувана госпоѓа Манева, почитувани пријатели на германскиот филм, добре дојдовте на 10-тиот фестивал на новиот германски филм. Ми претставува особено задоволство што годинава повторно можам да ви го претставам врвното достигнување на културната дејност на германската амбасада. Нашето мото „Сакам филм“ важи и за сите вас, инаку не би биле овде. Ви благодариме за присуството. Без публика не би имало ни филмски фестивал. Амбасадорката Алтхаузен се заблагодари на Прокредит банка, која е со доминантен германски капитал, што од самиот почеток ја помага оваа манифестација, како и на Универзитетот Гоце Делчев, кој преку својот оддел за култура ги организира проекциите во Мултимедијалниот центар. Ohne finanzielle und logistische Германската амбасада во Скопје сама не би можела да организира толку голем фестивал без финансиска и логистичка поддршка. Мојата благодарност ја упатувам до нашиот долгогодишен партнер Прокредит банка, која е со нас уште од почетокот на филмските недели во 2005 година. Од име на помагателот на манифестацијата Прокредит банка се обрати Александар Мирчов. Од името на Прокредит банка би сакал да ве поздравам и да ви се заблагодарам што дојдовте на јубилејното 10-то издание на Германскиот филмски фестивал. На првата вечер од Недела на германскиот филм во до последно место исполнетата сала беше прикажан филмот „Родители“ на режисерот Роберт Талхајм со Чарли Хибнер и Кристине Паул во главните улоги. До крајот на неделата ќе бидат прикажани и „Фак ју Гете“ на Бора Дактекин, „Паркот на среќата“ на Бетина Блимнер, детскиот филм „Рики“ во режија на Кај Пик и документарниот филм „Германија одгоре“ на режисерот Фреди Рекенхаус.